Основните училишта во Штип се подготвуваат за почетокот на предстојната учебна година. Подготовките и годинава се најголеми за праводелинците кои во повеќето училишта ќе бидат примени уште на 31 август со пригодна програма. Директорите на основните училишта Ванчо Преки и Тош Арсов вела дека подготовките се во тека и имаат и прилично добар број на ученици во прво одделение. Во училиштето Тош Арсов бројот е зголемен за разлика од минатата година, а во Ванчо Преки се потврдени сите барања за реонизација. Оваа престојна 2022-2023 учебна година, нашето училиште Тош Арсов има оваа година навистина зголемен број на првачиња, вкупно 85. За разлика од минатата година, имаме едно 16 ученика, поточно 15 ученика повеќе. Училиштето е подготвено, веќе значи назголемено се работи во просториите, во дворот исто така, училишниот двор, на 31 август во 10 часот ги поканувааме сите родители кои што имаат свои дечиња првачиња да дојдат да присуствуваат на нашата програма и на приемот на првачиња. 150 првачиња, па подготвени сме. Финални подготовки се во тек. Завршено е тоа, се е добиено. Електрична енергија годинава ќе мора да штедат и училиштата. Општините уверуваат дека учениците нема да бидат оставени во студени училници, а менеджментот на училиштата изготвува планови со цел да се штеди во друг поглед и сето тоа да не биде на штета на учениците. Меѓутоа, во однос на штедењето, насоки очекуваат и од Министерството за образование. Стратегија се уште не сме направиле, меѓутоа Министерството за образование и министерот нели кажаа дека треба да се штеди на електричната енергија, бидејќи кризен период. Ние одлучивме половина од училниците да ги исклучиме со електрична енергија, половина да бидат вклучени за да може наставниците да користат интернет. Останатото во зимскиот период се знае, само парното ќе работи, додатни апарати нема да се вклучуваат. Со тоа ќе заштедиме доста. Очекуваме насоки во поглед на тоа и нормално изготвување на протокол за штедење на електрична енергија. Меѓутоа, насоките ги очекуваме да ги добиеме. До прво. Изминативе неколку месеца училиштата врша и реконструкција на просториите со цел подготвено да ја започнат учебната година. Во текот на овие неколку дена се објавува и редоследот на настава на учениците, кои учебната година ја започнуваат во четврток.